Достоинство за Македонија го означи почетокот на кампањата. Положија свежо цвеќе пред споменикот на бранителите во Жена парк во Скопје и го одржаа првиот собир на коалицијата. Со полагање цвеќе на споменикот на бранителите, коалицијата Достоинство за Македонија денес ја започнува својата кампања и нормално како партија која што произлегува директно од македонските бранители, нашата кампања е нормално да започне од споменикот на бранителите. Почитувани граѓани, со вашиот глас, достоинствено, тивко и кротко, казнете ги оние што безобзирно ви испокрадоа, осиромашија и исплашија. Со вашиот глас наградете ги оние кои со оружје, политика и уметност се бореа, се борат и ќе се борат Македонија да стане достоинствено место за живење. Со вашиот глас запрете го грабежот, унижувањето и разнебитувањето на македонската држава, затоа што ние немаме резервна татковина, затоа што Македонија ни е се што имаме. Како коалиција Достоинство за Македонија ќе се залагаме за враќање и развој на демократијата и демократските процеси во Македонија, обезбедување на подобро платена работа за сите македонски граѓани, бидејќи само економски независен граѓанин може да носи слободни одлуки. Стоп на злоупотребата на државните институции и механизми за заплашување на граѓаните. Процес на помирување помеѓу македонските граѓани. Влез во Европска унија и НАТО, но не по секоја цена, не по цена на името и идентитетот. Спротивставување на голем албанскиот екстремизам во Македонија. Иницијатива за постепено, етапно и делумно укинување на Охридскиот рамковен договор. Укинување на признавањето на Косово, се додека Албанија не ја признае Република Македонија под нашето уставно име. Борба за правата на македонските бранители од 2001 година, итем попис на населението во Република Македонија, прекин на злоупотребата на лустрацијата и преиспитување на досегашниот процес на лустрација и илустрирани лица, како и рехабилитација на политичките жртви на рехабилитацијата. Итно ослободување на политичките затвореници, офатени во извештајот на Стейт департментот и одражување или повторување на судските процеси против нив во други држави. Независно судство и ефикасна борба против организираниот криминал и корупцијата и драстично намалување на висината на паричните казни. Ова е само дел од кратката програма на коалицијата која што ќе можете да ја добиете во текот на наредните денови.